Тапош. Добър вечер, ВМРО ДПМН! Добър вечер за коалицијата за по-добра Македонија. Драги пријатели, вечерва сме собрани овде во Карпош во пресед на локалните избори на 15 октомври, на кои што победник ќе биде ВМРО ДПМН и коалицијата за по-добра Македонија. Во Скопје победник ќе биде исто така ВМРО ДПМН на чело со Косе Трајановски и советничката листа предводена од Христијан Мисковски, Мухамед Алити, Ирена Мишева и сите останати на листата. Овде кај во Карпош победник Стече Акимовски, советничката листа на ВМРО ДПМН е предводена од Саша Лазаревски и сите останати зад мене. Драги пријатели, веќе 4 месеци живееме во едно време на помрачување. 4 месеци народот има можност да направи споредба како беше преходно, како се работеше преходно, кога секогаш мислевме на работа и работевме, и овозбожувавме работа, и секогаш бевме за Македонија, и затоа сега велиме секогаш работа, секогаш Македонија. И како е денес, кога дојде ова помрачување, овој хаос, ова безредие, ова неспособност, драги пријатели, ние многу брзо увидовме дека овие што ги донесува на власт, не можам да речам дека народот ги донесе, сите ние добро знаевме кој и како и зошто ги донесе, овие што ги донесува на власт, многу брзо се виде дека едноставно не ги бива. Нема да направат ништо како и што и не прават во овие 4 месеци. Отука, уште во раните денови на месец јуни, додека тие беснееа со разни непромислени изјави од типот дека ќе рушат се што сме граделе ние, ќе рушеле ограда, ќе рушеле споменици, ќе рушеле порта, не знам што ќе срушеле, кога видовме дека луѓето на вистина, како што и преходно мислевме, не ги бива, немаат концепт, немаат компас, ги води омразата, гневот, злобата и наетот. Ги запреа сите автопатишта што се градеа, ги запреа сите крупни проекти што се правеа, без концепт. Ја заглавија економијата. Кога видовме како се движат работите, си рековме, ова нема да трае долго. Ајде ние во ВМРО да седнеме да направиме една нова визија за Македонија, оти вака или онако народот пак на нас ќе чека. Со овие нема да се тера предолго. И е се донесени да завршат некои работи и потоа пак ВМРО ДПМН ќе си дојде со коалицијата за подобра Македонија и ќе ја преземе државата да ја води напред. Драги пријатели, затоа се фокусиравме, се собравме, консултиравме многу експерти, многу луѓе, големи размислувања, анализи, пресметки и направивме еден концепт, една стратегија за наредната декада во Македонија, за наредната декада од доаѓањето на ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија на чело на државата. Тој, таа стратегија, тој концепт ја нарековме нова ера и ја преточивме во еден документ. Нова ера, ново утро, нова визија. Време во кое што ќе се работи, време во кое што ќе се мисли на народот и во кое што ќе се мисли на Македонија. Она што најмногу нашиот народ го засега и заради што и најмногу се обрнавме внимание во овој документ е економијата, невработеноста, нискиот животен стандард, квалитетот на живот и многу други проблеми поврзани со ова, поврзано со здравството, со образованието, со сиромаштијата и особено со невработеноста кај младите. Работејќи на овој документ, мислевме на тоа што е она што сме го направиле за да видиме колку новото е возможно и со кои методи и инструменти ќе го работиме. Па така, драги пријатели, ние, кои што во минатата декада
отворивме 173.000 нови работни места и од 560.000 вработени, Македонија дојде на 733.000, значи плюс 173.000 вработени. Оценивме дека можеме да бидеме комотни и сигурни и да ветиме дека во наредната декада ќе се отворат нови, најмалку 150.000 работни места. И ние имаме кредибилитет тоа да го ветиме, затоа што во минатата декада отворивме 173.000. Ние ветуваме внимателно, понекогаш и скромно, не сакаме да промашиме, а сакаме понекогаш да изненадиме позитивно и да оствариме повеќе од ветеното. Ова го работевме на анализа на која што увидовме дека со сите политики кои ќе ги водиме во економијата, во наредната декада растот на економијата ќе биде 4% или повеќе од бруто домашниот производ. И дека тоа ќе допринесе за преполовување на невработеноста кај младите луѓе. И второ, намалување на севкупната невработеност под 10%. Да ве подсетам. Да ве подсетам дека државата во 2006-та ја наследивме со безмалку 40% невработеност. 38,7. Значи, безмалку 40% невработеност. Ја оставивме сега, кога ги донесува овиот СДСМ, на 22,5 невработеност. Значи, безмалку половина од тоа. Планот ни е, на крајот на наредната декада, да се спуштиме под 10 невработеност, под 10%, што значи 6, 7, 8 или најмногу 9% невработеност, како во најголемиот дел на развиени држави, каде што секој што сака да работи, може да добие шанса. Почитувани присутни, предвидуваме со новата стратегија, со оваа стратегија која што веќе минатиот петок ја промовиравме на големиот собир во Скопје, сиромаштијата до крајот на наредната декада во Македонија да се намали за 3/4. Работевме исто така на сите други сектори, на здравството, на образованието, на екологијата, на која што ќе се посвети големо внимание. Например, во образованието предвидуваме во наредната декада најмалку еден универзитет во Македонија да биде квалификуван во првите 200 универзитети во светот, според рангирањето на Шанхајската листа на универзитети како најреферентна листа, додека нашите основни и средни училишта со издигнување на нивниот квалитет преку голем број на мерки и реформи да се квалификуваат во првата половина на листата на ПИЗА, сега сме некаде двабоко во втората половина. Затоа, драги пријатели, ќе кажам, додека тие се занимаваа како да го искажат својот гнев, додека бара по документи да кажат кој министер што вечерал пред 2 години или што ручал пред 4 години. Додека бара начин како нас да не оцрнуваат, за да не прикажат за нечесни. Додека се занимава што и како да срушат од тоа што сме го изградиле. Додека е запираа градбата на автопатиштата, на училишта што требаше да се градат во Визбегово и во други места. Додека запираа градби на градинки. Додека го излева гневот насобран од 10-те порази кои што ги имаа во минатите 11 години, мислејќи дека поразите им дојдоа од нас. Не, поразите им дојдоа од народот. Затоа што народот сиве овие 10 години, 11, знаеше со кого си има работа. И ако народот се прашуваше, сега ВМРО, ДПМН и коалицијата ќе беа на власт и на централно ниво. За жал, овој пат не се прашуваше народот. Но народот го виде тоа и знае дека ова помрачување што и дојде на Македонија може да си замине само со одлучна акција на народот на денот кога се изборите. На 15 октомври ќе започне тргањето на помрачувањето со една силна доверба кон ВМРО ДПМН, гласање за ВМРО и коалицијата и против СДСМ и нивната коалиција. Тоа е начинот на кој ќе започне заминувањето на помрачувањето од Македонија.
Драги пријатели, тие се уште тераат без концепт, а ние веќе имаме концепт за наредната декада. Нема да ве обтоварувам со сите детали во тој концепт, сепак ова е јавен собир на кој што луѓето стојат и не можат предолго да изражат, но документот го дистрибуираме на сите и ќе видите дека тоа што го осмислуваме е реално, за разлика од нивните нереални ветувања, и дека Македонија ќе оди напред. Ги донесоа, но народот нема да дозволи тоа да биде предолго. Ќе се врати во МРДПМН и коалицијата, ќе тргнат нештата во правилна насока. Драги пријатели, и навистина она што го гледаме, еве да речеме од нивната кампања, е пола од нивните говори се омаловажување, навредување, пукање, истурање гнев врз ВМРДПМН, врз мене лично, врз моите соработници, врз Стефче Јакимовски, врз Коце Трајановски, врз сите оние кои што во минатото работевме, создававме дела, решававме проблеми, се грижевме за кого што ќе стигнеме да му помогнеме. И знаете што? Кога некој пука на такви луѓе, што оставиле трак за себе, што создале, што реализирале ветувања, треба да знае една работа. Дека тоа е исто како да пука нагоре. А кога пука нагоре, пуканката ќе му се врати на него, на неговата глава. Тоа ќе ги снајде на 15 октомври. Пова одговорите им се однесуваат на нас, на фрустрацијата што имаат од нас, односно не можат врз народот, па врз нас, затоа што 11 години не ја добиваат довербата. Останатиот дел, нешто повторно лаги интриги, лажни ветувања, што ќе направили и слично, и еден голем дел посветен на една чиста демагогија, на едно чисто абстракција, демагогија, нешто што е абстрактно, што никој не може да го разбере, од типот дека тие ќе донеле живот, замислете, тие ќе донеле живот. И во бутел ќе донеле живот. Дека. Па видовме што живот донеса овие 4 месеци. Помрашување. Ако некој им веруваше во минатото пред декември, сега веќе многу малку има такви. Живот не може да донеса тие и животот не го дава тие, животот го дава Господ. И не треба да се прават Господ, бидејќи се далеку од тоа. Па не знам дека ќе донеле енергија, ќе донеле воздух. Замислите, ќе донеле воздух. Што да ви кажам, драги пријатели? Демагогија врз демагогија. Ќе видат што народот мисли за нивниот живот, за нивните демагогии, за воздухот што ќе му го продаваат, како во приказните со Итар Пео и Настрани Оджа. Не е овој народ тоа што они го веруваат, така лесно да потпадне под нивните манипулации. Ќе видат на 15 октомври што ќе им се случи. Масовно, гордо, достоинствено. За новата ера, за новата визија, за Македонија доди напред. Тргна со силно на законско работење, на секој чеко, понесени од некој уфорија, дека еве сега некој силен ги донел на власт, па они ќе останат долго, или може би за секогаш, на ништо не гледа дали законски прават или незаконски. Се однесуваат и така таму ги има повеќе газди на фабрики, како да се во нивните фабрики, а не во државата, а не како да раководат со држава. Тераат на силнички и покажуваат сила кај ќе видат. На кого бе покажуваат сила? На овој народ ли најдоа сила да покажуваат? Па ќе видат на 15 октомври каде е силата. Нема да знаат кај да се свртат. Ко ќе видат кои се резултатите и што народот планира со нив. Одат директно против волјата на народот. Директно. И што е многу важно. И свесно. Јас разбирам некој да сгреши. Да направи нешто директно спроти волја на народот, верувајќи дека не е така и дека мисли дека добро прави. Не, овие идат директно и свесно. Погледнете го договорот со Бугарија. Погледнете го договорот. Тој договор 95% точно е, ние го завршивме. Ама во оној дел што не е спорен.
Тие 5% што не се завршени се трите работи заради кои што не ги прифаќавме, заради кои што не се вистина и на македонскиот народ, него мислисото што тие го подпишаат. А тоа е во делот на тоа дека треба да се сменат учебниците и да се напише во учебниците дека Гоце Делчев, Даме Груев, Питу Гули, Никола Карев и сите останати биле бугари, и Линденското восстание било бугарско, а не македонско, дека треба да се сменат сите учебници по историја, дека македонскиот јазик е македонски јазик само во Уставот на Република Македонија, инаку не е македонски јазик, откажување од македонското малцинство во Бугарија. Да ја прашам, ве праша ли некој за таков договор, дали смее да го подпише? Одговорете. Не ве прашам. Ни пред избори, ни после избори. Ладнокрвно отидоа си го подпиша, како што кажа Заев, на едно кафе пиење за 5 минути ќе се заврши работата. Со кого тргуваат? Со чии интереси тргуваат? Со народните интереси, со државните интереси. Кој не знае така да води надворешна политика? Прифати се што ќе те усвоат и уценат и одлично многу брзо ги правиш договарањата. И сега, драги пријатели, истото го планираат и со договорот со Грција во однос на името и идентитетот. Што ќе им побараат, тоа да прифатат. И така многу брзо ќе го решат договорот. Па кој од вас не знае така да го реши договорот? Отиди капитулански секаде, подпиши се, согласи се со се, смени си ја историјата, смени си го идентитетот, името, не знам што, сите знаеме така да решиме проблем. Затоа, драги пријатели, овие избори на 15 октомври не се само избори за градоначалници и за советници. Ова се многу повеќе од тоа. Ова ќе биде порака од народот за 4 месечното помрачување. И на силата на овие што го донесува помрачувањето, ќе им одговори силата на пенкалото на народот. Тоа ќе биде 15 октомври. Или погледнете ги како се обидуваат да носат неуставни закони, па она со мигрантите. Прво вика не е точно, потоа им излезе онаа стратегија што е извадија стратегија за мигранти. Еве јас ќе ви кажам што е работата. Нас ни вара 150.000 мигранти да се досават во Македонија, да им се обезбеда живеалишта, да им се обезбеди работа, државјанства и да им се помогне да се вклопат во системот, да го научат јазикот и така натаму. Нашиот одговор беше, ние немаме ништо против мигрантите, напротив. Додека поминуваа низ Македонија, им помагавме со хуманитарна помош, здравствени прегледи, се што можеше транспорт да им се помогне, им се помогна. Но ниту тие сакаат тука, не треба сосила да се донесуваат. Ниту пак, ние економски можеме да го издржиме тоа. Не можеме за нашите луѓе да обезбедиме работа, а камо ли уште за 150.000 мигранти. Драги пријатели, многу е лесно човек да дојде на власт или да го донесат, како во случајот што е моментално, и да се додворува на надворешните сили со тоа што ќе работи спротивно на интересите на својата држава. На тој начин, сите ќе го тапшаат по рамо, сите ќе му честитаат, секаде ќе го прават звезда, ќе му помагаат и на домашен план, но тоа не е фер однос кон собствениот народ, кон собствената држава. Оваа држава е на овој народ и на никого друг. И треба да се штитат и бранат интересите на овој народ. На 15 октомври народот ќе им покаже што мисли и за начинот на кој што се обидуваа да го прикријат своето неработење, својата неспособност, своите манипулации преку започнување на различни хајки и политички прогони врз опонентите, врз опозицијата, врз нас, со цел луѓето со тоа да се занимаваат, да пуштаат важни афери, да пуштаат обвиненија, да пуштаат кривични пријави, а додека во исто време ги правеа сите овие штетни договори, додека во исто време беа без идеја како да ја кренат економијата, како да ја водат државата напред. Истовремено, народот ќе си го каже своето мислење и за евидентниот, очигледен притисок врз медиумите што го прават. Евидентното и очигледно и очигледен притисок врз судиите. За 15-20 дена имаме 15 кривични пријави врз судиите кои треба да судат. Притисокот што го прават врз администрацијата, а најмногу од се, притисокот што го прават врз странските инвеститори,
и ги гледаат како непожелни и како натрапници. А тие се тука и тие ни отвараат нови работни места. И наместо да гледаат да донесат нови, нормално грижејки се и за домашните инвеститори, наместо да гледаат да донесат и нови, тие се однесуваат кон нив како натрапници. И покажуваат, праќаат сигнали дека нови не им требаат. И не е случено што откако е стапната новата власт во владата, нов странски инвеститор во Македонија нема стапното. Дали сте забележале дека и овие неколку што се јавија во овие 4 месеци, се оние што почнале да градат фабрики додека ВМРО беше на власт, и оние кои што случиле договори со државата додека ВМРО беше на власт. Нов нема стапнато инвеститор откако стапнаа во владата оваа нова власт. Нити пак некој сериозен ќе стапне. Ниту пак домашни инвеститори нешто крупно направија. Наместо тоа, која видоа дека и за домашните не може да направат нешто, отидоа со интрига, повторно со интрига. Отидоа во поранешното 11. октомври, кое што сега се вика Санос, за порано што произведува автобуси, извадија некој автобус, го донесе од некаде, се качија во него и велат, еве, тргна работата на домашните компании, почна големо производство и сега ќе се извезува во цел свет од домашни компании. Драги пријатели, отидоа новинарите после тоа, има што да видат. Ни фабрика, ни бутор, ни автобуси, ни работници. Три вработени, пајажина, сите прозори искршени, жив човек нема внатре. А камо ли автобус? Срамота. Во исто време и срамно, и жално. Жално, кога ќе кажеме на некој однадвор, какви угени ја вода државата. Па уште кажа, и субвенции ќе им дали и помош државна, пошто многу добро тргна во производството. Брука и срамота. Почитувани присутни, помрачувањето во економијата се гледа во многу сфери. Нели на сите граѓани ветуваа 500 евра просечна плата? Да ве прашам. Добивте 500 евра просечна плата во овие 4 месеци? Да чујам? Нема такво нешто. Нема ни да има. Чисто да знаете. Како што нема, нема ни да има, затоа што не само што не расте просечната плата. Таа почна да опаѓа. Во првите 3 месеци просечната плата опадна според Заводот за статистика, каде веќе тие има директор. Опадна за 420 денари, а не да расте. Денеска објавија нови падови на индустријското производство за месец август. Денеска на радио слушав во автомобилот пред малце, 12% пад на индустријското производство во август, наспроти минатиот август. Кога бевме во тешка политичка криза, кога ни беа врзани раците за многу работи да ги направиме заради изборите, значи со многу послаб капацитет кога работеше владата на ВМРО, 12% пад на индустријското производство, сега го јавија, слушав на радио. Или да речиме, падот на прометот во индустријата 9,1%. Девизните резерви паднаа за 172 милиони евра. Ги запреа сите градежни проекти. Од гнев, од омраза, од љубомора, што еве, ние сме изградиле нешто, а тие не знаат како да го направат тоа, и од желба да го прикажат понатаму како нивно направено, да подзаборави народот кој создавал, најавија и зголемување на даноците. Значи, се се среди во државата, уште даноците се зголемат остана. Се збогатија луѓето, се испозапослија сите, остана уште даноците. Па најавија зголемување на персоналниот данок на доход, оној данок што го плаќаат работниците од плата. Најавија зголемување на придонесите за здравство и пензиско, и тоа од плата ќе се земе. И зголемување на данокот на добивка, што ќе биде одземање на профитот од компаниите, наместо тие да инвестираат во нови инвестиции и да отвораат нови работни места, ќе им зема дел од профитот за да го трошат за кој знае што. А овие првите три, персоналниот данок и придонесот за здравство и пензиско, ќе го зема директно од работниците, од вработените. Затоа што живееме во време на концепт на бруто плата. Кога испаќа работодавачот, тој плаќа бруто плата на работникот. Од таа бруто плата, по закон, еден дел оди за персонален данок, сега ќе оди поголем дел, еден дел оди за здравствениот фонд, сега ќе оди поголем дел, и еден дел оди за пензиски фонд, сега ќе оди поголем дел.
тој поголем дел ќе се одземи од остатокот што ќе остане за работникот, односно од нетоплатата. Зголемувањето на давачките ќе значи и намалување на платите. И во државниот сектор, и во приватниот сектор. Освен ако некаде приватниот работодавач сам не му е зголеми платата на бруто платата на работникот. Драги пријатели, сето тоа што го права, тоа помрачување се гледа и во земјоделието. Тука нема многу да се задржам на тоа, само вака една илустрација ќе ви кажам. Пред изборите ветуваа 10% по големи субвенции. Нема ништо тоа. Ни 10%, ни 5% по големи субвенции. Ама има нова мерка. Сите земјоделци што во иднина немало да дадат, да имаат во таа година принос поголем од преходната, немало воопшто да добијат субвенции. Значи, ако годината има лоши временски услови, ако има многу мраз, многу или малку дожд, зависи што култура се огледува, во тој случај нека заборават на субвенции. Е, како бе така ќе ги остат луѓето? Така ли беше договорот? Што не го кажаа тоа пред избори? Која оде од село во село и кој им викаа ќе ви ги зголемиме субвенциите? Зошто ги изважаа луѓето? Е, сега земјоделците ќе им покажат на 15 октомври како тие постапуваат со лажговци, манипулатори и измамници. Како што и многу други ќе им го покажат. Драги пријатели, во Скопје и во Карпош се работеше многу, се вложуваше многу. Како и во цела Македонија и тука, се даде се од себе да се направи. Имавме градоначалник на Скопје и имавме градоначалник на Карпош, кои што ги исполнија ветувањата дадени кон граѓаните. И затоа тие имаат нашата подршка и ја имаат подршката од мнозинството граѓани во Скопје и во Карпош. Затоа што ги исполнија ветувањата, работеа енергично, посветено, дел по дел, и тоа што го ветија го исполнија. Владата исто работеше и правеше се што може. Јас ќе ве подсетам на еден податок околу тоа колку вработени имаше во Карпош во 2006-та, а колку има 10 години подосна есента 2016-та. Во 2006-та во Карпош имало 6300 невработени. И 6800 вработени. Значи 6300 невработени, 6800 невработени. Скоро пола-пола. А на крајот на во есента 16, крај на септември 16, бројката на невработени од 6300 е падната на 3048. Значи 3000. Од 6300 на 3000 невработени. На пола намалена невработеност. А бројката на вработени, која што била 6800 во 2006, е качена на 13088 вработени. Повеќе од дупло. Е, тоа е ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија. Тоа е разликата со СДСМ. Тоа е она што денеска прави разлика меѓу нас и помрачувањето. И тоа е новата ера што ќе доаѓа. Повторно нови работни места, повторно многу работа, повторно вработување. Драги пријатели, овдека во Карпош се направија многу проекти, нема за сите да зборам, мал дел ќе подсетам. Го изградивме комплексот Македонско село во Нерези, инвестиција вредна над 7 милиони евра. Нема кој отишол таму да не се гордее со тоа. Комплексот е автентична македонска архитектура од сите краишта на Македонија на едно место. Место каде што доаѓаат веќе многу туристи. Архитектура од сите наши краишта и веќе стана една од најзначајните туристички атракции во Скопје. Се изградија и два големи паркинзи и се воведе автобуска линија до Македонско село. Изградивме комплетно нов, најсовремен објект на детската болница Козле за грижа на нашите деца. Оваа болница преходно функционираше во многу стар, веќе дотраен објект, и тоа беше инвестиција од 7 милиони евра. Во Карпош го изградивме најголемиот и најсовремен спортски центар во Република Македонија Борис Трајковски, во чие рамки дополнително во последниот мандат изградивме, нели, покрај тоа што се изгради голема спортска сала и мала спортска сала,
Потоа се изгради игралиште за хокеј и уметничко лизгање, картинг патека, куглана, фитнес и аеробик центар, пинг-понг центар и комплетно го реновиравме пливачкиот базен Младост. Се изгради и најсовремен аквапарк за нашите деца, која е вистинска летна атракција за сите граѓани. Вкупно инвестиравме 25 милиони евра во овој спортски комплекс, кој е една од гордостите на Карпуш и на Скопје. Комплетно одново го изградивме училишниот објект во Јан Амос Коменски, а воедно саниравме и реконструиравме 11 училишни објекти. Ја изградивме и спортската сала во основното училиште Христијан Тодоровски Карпуш. Инвестиции во вредност од над 50 милиони денари. Сакам да ги поздравам и проектите кои ги реализираше градоначалникот Стефче Јакимовски. Во изминатиот период многу се инвестираше во капитални проекти од страна на општината. Инвестициите во инфраструктурата, во уредувањето на градежното земјиште, во уредувањето и изградбата на паркинси, на зелениво, енергетски фасади на згради, осветлување, сигнализација и бележење на улици. Тие инвестиции достигнаа околу 790 милиони денари во изминатите 4 години. Инвестирано е во секој дел на општина Карпуш и во сите населени места. Ова е многу позитивен факт. Голем дел од буџетот се инвестира во капитални проекти кои ја прават општината уште поубаво место на живеење. Изградени се нови атмосферски и фекални канализации. Направени се нови водоводни мрежи. Реконструирани се 1000 метри улици и исто толку нови тротоари и патеки. Се изградија нови поштади и паркови во сите населби. Дел од тие проекти се поштадот Делфина во Порта Влае, поштадот со детски парк во урбаната зедница Пецо Божиновски Кочо, спроти студентскиот дом Гоце Делчев, поштади во Козле, во Бардовци, во Жданец, во Трнодол, во Карпуш и така натаму. Променети и реконструирани се многу фасади за да бидат енергетски ефикасни. Извршена е замена на азбесни кровови, реконструирана и замена на лифтови, направена е замена на лифтови во високи згради. Реновирани се сите училишта и сите имаат енергетско ефикасни фасади. Градинките се реновирани, се изгради нова градинка во Бардовци, а очекуваме уште градинки да се градат во иднина. Драги пријатели, градоначалникот на Скопје и идниот и сегашен иден, Коце Трајановски, излезе со една нова програма за градот Скопје, која се нарекува Нова ера за Скопје. Тоа е оваа програма која сите вие ќе ја добиете или може би веќе сте ја добиле, која е долго подготвувана од искусни луѓе, искусни експерти, во која се предвидуваат многу проекти за Скопје, вклучително и за Карпуш. Ке се продолжи со изградба и реконструкција на локални патишта во повеќе населени места во општина Карпуш, како и поштади, зелени површини и шеталишта. Дел од нив градоначалникот на град Скопје, дел од нив градоначалникот Коце Трајановски, градоначалникот Стефче Јакимовски, дел Коце Трајановски, дел Стефче Јакимовски, односно институциите кои ќе ги предводат. Општина Карпуш за 4 години ќе има 1 милион метри квадрати зелениво. Ова е за почит. Ова е таргет кој е достижен да се стигне и ќе се стигне. А сите контейнери ќе бидат спуштени под земја за поефикасно управување со смет и за почиста животна средина. Секој што во иднина ќе гради нов објект во општина Карпуш ќе биде задолжен да постави прочистителен билборд кој ќе продуцира кисворот за околу 1000 нови садници. Целосно ќе биде реконструиран трговскиот центар Лептокарија, ќе бидат заменети фасадите на зградите, ќе има можност за подземно паркирање, а на платото ќе има фонтана со жардинери и со шеталиште. Општина Карпуш за Зајчев рид ќе остапи државно земјиште и ќе ги ослободи од комуналии младите брачни двојки што живеат во општината, кои ќе добиат мали плациви и готов проект со што ќе може да изградат сосен дом по многу повоќна цена.
се предвидува изградба на атмосферска канализација и продолжување со асфалтирање на сите неасфалтирани улици во населеното место Бардовци. На повеќе од 6 места во договор со граѓаните ќе се постават платформи за паркирање со рампа и далечински управувач за жителите на Карпуш. Во тек е изградба на градинка во населеното место Бардовци, планирана е изградба на нова градинка во Средно Нерези, а детската градинка Мајски цвет во населбата Вталичи ќе биде целосно реновирана. Изградба на спортска сала и базен во основното училиште Лазо Трповски, за училишните спортски надпревари, како и за кошаркашкиот клуб Карпуш Соколи. Се предвидува изградба на уште 4 затворени пливачки базени во основните училишта Петар Попарсов, Војдан Чернодрински, Владо Тасески, Димо Хаджи Димов, Аврам Писески. Браво! Тоа е работење. Ќе се изгради велосипедска и пешачка патека до Горно Нерези, односно до Македонско село, како и спортско-рекреативна зона на кеот на реката Вардар. Планирана е изградба на специализирани мини паркови за домашни миленици, како и отворање професионален стационар за сместување на бездомни кучиња. Ќе бидат продолжени проектите за реконструкција на фасади, замена на старите дотраени азбест цемент и азбестни цемент кровови, реконструкција и замена на лифтови во старите згради во Обштината Карпуш. Впрочем, и градоначалникот сегашен иде на Скопје, и сегашниот иден градоначалник на Карпуш, Коце Трајановски и Стефче Акимовски, ги кажа работите, но ви препорачувам, бидејќи има многу проекти да ги прочитате и да отворите нивната програма. Почитувани присутни, ова е период во кој што луѓето треба да знаат една друга работа. А тоа е дека на нашата татковина, како никогаш досега, и се потребни докажени луѓе. Исправени сме пред голема историска одлука за еднината на нашата земја. Доведени се во прашање нашата економија, национален идентитет, јазик, култура и држава. На 15 октомври на локалните избори гласете за луѓе чии постигнати резултати сите ние ги гледаме. Гласете за луѓе за кои знаете дека постојано работеле и во иднина ќе продолжат да работат за наше заедничко подобро утре. Луѓе кои ги исполнуваат изборните ветувања, веруваат во правда, не бегаат од одговорност и учат од своите грешки. За луѓе кои веруваат во народот и во неговите способности. Гласете за кандидатите на ВМРО ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија. За да продолжиме заеднички да ја градиме нашата иднина. Гласете и за оние кои ги поддржува ВМРО ДПМН, како што е Стефче Јакимовски. За да можеме заеднички да ја градиме нашата иднина. Да продолжиме да градиме општество во кое сите ќе живееме во слога и во мир. Без поделби и омрази, со меѓусебна почит на сите граѓани. Независно дали се македонци, албанци, турци, роми, власи, бошњанци, срби, дали се христијани, муслимани, евреи, дали веруваат во Бог или не веруваат, да се потрудиме да помогнеме на сите, да градиме заедничко општество за сите. Драги пријатели, да ги зачуваме нашите заеднички вредности и да ги почитуваме правата и потребите на сите граѓани поединечно. Обединети да ги надминеме предизвиците со кои се соочува нашата држава и да ја зачуваме заедничката цел. Цел која од секогаш е иста, а таа цел се вика Македонија. Од сите нас зависи во каква Македонија сакаме и ќе живееме. Нашата работа секогаш ќе биде посветена на вас и на Македонија. Секогаш ќе работиме на подобро утре и секогаш ќе се грижиме за нашата заедничка Македонија. Со нас нема празни зборови и општи абстрактни факти, односно фрази. Туку работа
и исполнување на ветувањата. Заради сето тоа, новите избори велиме гордо и јасно. Секогаш работа, секогаш Македонија. Шансата за ова е на 15 октомври. Со пенкавото во рака, масовно, достоинствено, исправено, гордо, со главата горе. Да одбереме работа, економија и секогаш да сме на страната на Македонија и интересите на народот што живее во неа. Секогаш работа, секогаш Македонија. Да живее Карпуш, да живее Скопје, да живее Република Македонија. Да сте живи и здрави.